дополнителен мотив на секој граѓанин и од населбата Перочичо, на секој граѓанин на Куманово, на секој граѓанин на Македонија, е да направиме се и да се избориме за нашите млади, да останат овде. Бабите и дедовците да имаат достоинствена старост, ама внуците да ги гледаат овде во Република Македонија. Не преку компјутери и не преку интернет. Предвидуваме гарантирање на минималната плата на 12.000 денари на 100 дена од формирањето на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз. Предвидуваме просечна плата од 30.000 денари, што би значило во едно семејство со двајца вработени 1000 евра, да можат нормално да живеат, да можат да ги остваруваат сите потреби на семејството, да имаат екзистенција. За сето ова да се исполни, мора да направиме се, да се врати правдата во Република Македонија, да има правда за секој граѓани, да се напушти овој момент на владење на ВМРО-ДПМН, каде што правда има само за Груевски, за Мијалкови, за нивните семејства. Сето останато, сите останати граѓани на Република Македонија не можат да остварат право нито во државните институции, не можат да остварат право во катастар. Сите нивни имоти се одземени, измешани и за тоа мора да платат огромни пари. Најавувам дека државата сите тие работи кои што се направени погрешни во катастар ќе ги исправи на собствен трошок, без да платат граѓаните на Република Македонија. Само на тој начин ќе се создаде праведно општество во Република Македонија. За да има правда за сите, мора да има независно судство. Затоа храбро најавуваме, веднаш после формирање на владата на Социјалдемократскиот сојуз, генерален реизбор за сите судии во Република Македонија. Оние кои што суделе врз основа на закон, ќе имат повторно шанса да бидат дел од судството. Оние кои што не суделе по закон, оние кои што суделе врз основа на повикот на Груевски, ќе си одат дома и ќе одговараат за сето она што им го направиле на сите граѓани со лошите судски спорови.